Струмичани ја негуваат и продолжуваат традицијата на носење мартинки, кои според верувањата се прават од бел и црвен конец и се ставаат на 1 март пред изгрејсонце. Оваа традиција, како што велат тие, уште од мали ја практикуваат, а сега задолжително прават мартинки за своите внуци, кои се радуваат и, како што вели традицијата, пред да се стават се замислува желба и се верува дека желбата ќе се оствари кога ќе ја видиме првата птица преселница, предвесник на пролетта, и тогаш мартинката се става под камен. 1 март. Да. Нели, на 1 март најчесто мајките ставаат мартинки на деца. Да, мартинка, да. Тоа од старо време традиција некоја останата и така. А дали според вас има некакво значење или така останало? Па останало од старо, сега дали има некоја цел или нешто друго не можам да кажам. Така од старо, така останата и така се. Сигурно треба да продолжи. Јас сум клавал като дете мартинки на моите внуки, јас обавезно и правам на секој 1 март. Бело конче со црвенко на раката ќе ги ставам тука и они се многу радуваат. И викам, кај ќе дојдеш штракал демек да ги искараш, да ги тураш под камен, така да некоја си фантазија или как да кажем, традиција да, нека си остане, тоа е убаво, тоа е многу да се поддржава тие работи. Оти тоа се одбележува на некој начин веќе пролет и да штркуваат така. Се враќаат птиците. Да, да, тоа е убаво, убаво, многу убаво. А дали е во ред според вас мартинките да се стават пред изгрејсонце на 1 март? Да, да, 1 март, да. А што паметите вие, еве, од, нели, од ваше искуство, дали на вам ви ставале, дали вие како дете на вашите Родителите ни се ставале, да. Што значи мартинката? Мартинката некој ознака на март, некој повод на март. А ставате редовно на вашите внуци? Да, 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 па ја сега ги купив те. А како се вели кога ќе се види штрк или кога ќе зазеленеат дрвјата? Кое е вашето искуство? Кога треба да се симне од рака? Па на крај на месецот се симнува. Веќе на почеток се става, на крај се вади. На март, толку. Оваа традиција, освен во Македонија, се негува и во Бугарија, Романија, Грција и Србија. И значењето на мартинките е различно, но е поврзано со доаѓањето и цутот на пролетта. Тие се носат за среќа и во чест на Баба Марта, која претставува символ за раѓање на нов живот или во архаична смисла пролетта. Белата боја на мартинката символизира чистота и искреност, а црвената светлоста и љубовта. Мартинките се носат на рацете, на нозете или околу вратот. На 1 март се празнува и Летник, македонски народен празник, кој е поврзан со враќањето на птиците преселници од јужните краишта во Македонија.